Секогаш кога ќе останете сами со себе, вашите мисли ви го окупираат времето. Квалитетот на тие мисли пак го одредува и вашиот живот. Затоа секогаш гледајте мислите да ви бидат позитивни. Ви прикажуваме пет златни правила за подобар и посреќен живот кои можат да ви ја вратат насмевката на лицето. Размислувајте за позитивни работи. Пронајдете нешто убаво и дозволете му да ви го обликува животот. Вашите мисли го одредуваат вашиот живот. Престанете да се занимавате со неважни работи. На што го трошите вашето време? На важни или неважни работи? Дали ви изгледа дека времето лета, а вие не сте направиле ништо? Секој пат кога ќе почувствувате грижа на совест во врска со времето, прераспределувајте го вашето време сѐ додека целосно не бидете задоволни. Побарајте ја среќата во себе си. Човек мисли дека друга личност може да му донесе среќа или несреќа, но тоа не е вистина. Единствената причина и извор на среќа се наоѓа во самите нас. Ослободете се од тие предрасуди и ќе видите колку ќе го зголемите квалитетот на вашиот живот. Научете да кажувате не. Животот е составен од вашите одговори да или не на различни животни предизвици. Но што ако на секоја неважна работа кажувате да? Каде ќе ве одведе тоа? Што ќе стане од вас? Научете да кажувате не кога нешто не ви одговара и веднаш ќе ја почувствувате разликата. Среќата ги следи храбрите. Дали постојано мислите дека немате среќа? Дали некогаш сте се запрашале зошто храбрите луѓе не се жалат дека немаат среќа? Одговорот е едноставен. Тајната на среќата не е ништо друго освен храброст и посветеност да ги остварите своите цели.